И аз лично сметав, бидејќи требаше да се остави простори на нови луѓе да одат во централното партиско раководство и да бидат кандидати за таа престижна партиска функција, член на централен одбор. Јас, Оливер Спасовски и двајцата пратеници кои што по функција присутуваме на централниот одбор, да се издемеме од таа листа и да не бидеме кандидати, а да оставиме поголем простор на млади луѓе да се афирмираат по политичкиот живот, по СДСМ, па и во јавно. Првично годините се едно, а искуството е друго. Со добивање на можност на еден млад човек да биде член во партиските органи, првенствено се избогатува и неговата биографија, а во втор план се стекнува со одредено политичко искуство. Ние сме млади луѓе по години, релативно млади, јас на 45, дури некои од пратениците и помлади, но првенствено има членови во партијата кои исто така се заслужни и можат да бидат дел од раководството на партијата, а највисокото партијско раководство, доколку смета дека некој од нас би требало да добие по висока позиција, во секој момент може да даде предлог на повисоките партијски органи и повторно да се влезе по централниот одбор.